Со штафета прицврстена на покривот на Peugeot 306, државниот грб со факелите и тробојката на некогашна СФРЈ развеана низ прозорците на автомобилите, како и со фотографии од Јосип Броз Тито, денеска во Кочани беше одбележан 25 мај, роденденот на југославенскиот маршал. Колоната од десетина автомобили извесно време крстосуваше во центарот и периферните улици на градот, силно трубејќи. Здружението на граѓани Јосип Броз Тито од Кочани традиционално и оваа година на 25 мај, на Денот на младоста и роденденот на маршалот на Југославија Јосип Броз Тито, организира парада низ градот, со што граѓанството ќе се потсети на времињата кога се одржуваа вакви манифестации низ цела Југославија. Ние изразуваме желба оваа убава манифестација да продолжи и понатаму, и понатаму да се движи низ просторите на поранешна Југославија оваа штафета за добробит на сите југословенски народи. Прославата на 120-тиот роденден на Тито заврши со мала гозба на изветничко-рекреативниот центар кај Дабот во близина на Кочанското.